Новата едиција на Ферари 296 се вика GTS. Спајдер каросеријата има подвижен покрив, поради кого е жртвуван багажникот кој кај овој модел се наоѓа зад седиштата. Него му се потребни 14 секунди да ја претвори кабината во величествен спортски екземплар. Со притискање на копче тој се преклопува во два дела и се сместува над поклопецот на моторот. По архитектура V6 со турбо стероиди од 3 литри се пумпаат 663 коњи, кои нараснуваат на 830 со помош на плагин хибридниот систем. Силата стига до тркалата преку осумстепен менувач со двојна спојка, веќе познат од неколку модели од Маранело. Во чисто електричен модус на возење може да достигне 135 километри на час. Фабриката декларира дека првата стотка се постигнува за 2,9 секунди, до 200 потребни се 7,6 секунди, а максималната брзина е 330 километри на час. Ова е одличен показател затоа што поради неопходните зајакнувања на конструкцијата и механизмот за покривот, 296 GTS е за 70 килограми потежок од 296 GTB. Како и кај купе верзијата, и во Спајдерот возачот нема многу да се офајди од возењето на струја. Автономијата што ја дозволува батеријата е само 25 километри. Годинава ова е прва промоција од Маранело, за неколку месеци би требало да се представи првото спортско корисно возило Пюро Санж.